Одиме Ирак или Германија. Ако Ирак не се добар, да сакаме да одиме на Германија да видим брат се за мене и мајка на татко ми и сестри две на татко ми, сакам да гледам. Готово. Да заминат на поубаво и безбедно место, да имаат топол дом, мир, слобода, безгрижно детство, се желбите на Арва, Рава и Дели од Ирак. Децата бегалци од транзитниот центар Вино-Југ од Гевгелија имаат скромни желби кои сакаат да им се исполнат во новата година. Вчера се радуваа и на скромните подароци од Дедо Мраз, но вистинската радост би била да имаат шанса да се разбудат со насмевка на лицето, со детска надеж да го видат светот со розови очила. Иако навидум се слуша џагорот и смеата, а се чувствува радоста, сепак многу нешта им недостасуваат во нивните животи. Различни генерации сириски деца ќе ја испратат старата, а ќе ја дочекаат новата 2017 година по втор пат во туќ дом. Можеби е изоставено китењето на лампиони на новогодишната елка, но баре е опеана во новогодишната песна на македонски јазик. Елко, елко, порасни уште две-три пети, за да може Дедо Мраз дарови да реди. Можеби никогаш нема да се вратат дома, но во едно се сигурни. Нивното искрено детско срце посакува ова на никому да не му се случи повеќе и во новата 2017 да им го донесе она за што секогаш мечтаеле.